Дали знаете дека сулфатарата дувало представува активна поствулканска појава која се наоѓа во непосредна близина на селото Косел, недалеку од Охрид. Има изглед на минијатурен кратер со пречник од 0,5 метри и длабочина од 30 сантиметри. Од отворот избиваат гасови на јаглен диоксид и сулфур водород, заради што оваа појава во исто време е и мофета и сулфатара. Представува последен знак на изумирање на некогашната вулканска активност, една од ретките од ваков вид во овој дел на Европа. Со самиот ваков карактер, сулфатарата представува природен феномен, поради што во 70-тите години од страна на собранието на општина Охрид добила статус на природна реткост. Дали знаете дека на 30 мај 1913 година во Лондон е потпишан мировниот договор со кој завршила Првата Балканска војна и со кој за Македонија турско робство било заменето со распарчување, поделба и ново робство под Грција, Србија и Бугарија. Лондонската мировна конференција започнала на 16 декември 1912 година со цел постигнување договор меѓу победничките во Првата Балканска војна и поразената Турција, која предложила на Македонија и на Албанија да им се даде автономија под суверенитетот на Турција. Тоа не било прифатено. И поради незадоволството помеѓу балканските сојузници, Грција, Србија и Бугарија од распределбата на отстапените територии од Турција, по Првата Балканска војна, во 1912-1913 година, набрзо започнала и Втората Балканска војна, 1913 година. Турскиот предлог за автономија на Македонија одбиен од трите соседа.